И денес, Републиката има потреба од нова државничка одлука на денешната генерација народни избраници, со што државата и граѓаните ќе продолжат по зацртаниот пат на напредокот. И денес е потребно да се свртиме кон аманетот кој ни го имаат оставено илинденците и јасномците. Иако порано историјата го оценувала кревањето на Илинденското востание како преурането, денес на него се гледа како на неминовно и неопходно. Благодарение на тоа, ние денес имаме своја држава, единствена македонска држава. Наше огниште. Илинденците и јасномците знаеле дека вреди секој направен чекор напред за македонската државност и затоа нивните одлуки не обврзуваат да одиме напред, одлучно и храбро. Порано битките биле на бојното поле. Денес тоа е дипломатското поле. И сите кои во следниот период ќе носат важни одлуки за граѓаните и државата, треба да постапат по истиот аманет. Дали ќе ја следиме визијата и храброста на илинденците и јасномците и ќе градиме европска држава, интегрирана во големото европско семејство, или пак ќе останеме сами и изолирани, е само наша одлука. Секој кој сака да се повикува на патриотизмот во претстојните одлуки, кои треба да обезбедат континуитет на прогресот, поставен со Илинден и Јасном, нека погледне длабоко во себе и нека погледне добро пред себе. Илинден и Јасном ги одликува одлучност, а не откажување, затоа што само откажувањето е пораз.